Денеска во Белград се сретнавме со потпретседателот на Владата на Република Србија, господин Бранислав Недимовиќ, при што на состанокот, а во рамки на инструментите кои што ги нуди Отворен Балкан, договоривме да во следните 7 до 10 дена забраната за извоз од Република Србија кон Република Северна Македонија на производите пченица, пченка, брашно, масло за јадење, да биде оваа забрана тргната во следните 7 до 10 дена и да почне испораката за количините кои што се договорени помеѓу економските партнери, помеѓу двете земји. Тоа значи дека сите договори кои што се на нашите економски партнери од сите стопански комори ќе бидат реализирани, забраната ќе биде тргната, а за договорените количини секако дека ќе биде испратено и писмо од претседателот на македонската влада до премиерката на Република Србија. Тоа ќе се случи уште денес, се со цел да биде отргната оваа забрана во следните 7 дена, како што и беше договорено на денешниот состанок. Тоа значи дека Република Северна Македонија ќе има доволно количини на овие стратешки култури се до следната жетва и дека граѓаните треба да бидат смирени. Работиме максимално и на наоѓање на алтернативни пазари на македонските производи, но максимално сме мобилизирани и да и обезбедиме доволни количини на пченица, на пченка, на брашно, на масло за јадење за потребите на секое едно домаќинство во Република Северна Македонија.